Тоа што кинезите немаат проблем со килограмите и не е тајна, туку традиционални околности. Иако статистички животниот стил на кинезите ги одржува послаби, тоа не значи дека треба да се преземе од нив баш се. Особено во исхраната, некои навики не се развиваат само случајно, туку во согласно со географската положба и условите типични за неа. Што е сепак тоа што им помага на кинезите да немаат проблем со килограмите? Пред се тоа е исхраната. Според информациите на Светската здравствена организација, кинез во просек внесува околу 800 калории дневно помалку од американец. Тоа се должи на традиционалните навики на исхрана. Во кинеската храна има и помалку рафинирани житарици, брза храна и шекери, за разлика од храната во западниот свет. Тоа значи дека кинезите не само што внесуваат помалку калории, туку ги внесуваат оние калории што и се пријателски наклонети на телесната тежина. Наредно е вежбањето. Традицијата на боречките вештини, практикувањето медитација и тимски спортови се дел од секојдневната рутина во кинеската култура. Иако не е задолжителен дел од работниот ден, како што е случајот во неколку јапонски компании, вежбањето е дел од секојдневието на многу кинези. Активниот стил на живење е чест и кај постарите луѓе, кои најчесто редовно практикуваат тај чи чуан, танц или некој друг тип на вежбање, што бара помалку физичко напрегање. Кинеските чаеви често се рекламираат како кинески тајни за слабење. Всушност, кинеските растителни чаеви го поттикнуваат слабењето преку стимулансите и диуретиците. Стимулансите ја зголемуваат енергијата и активноста, како кофеинот или други стимуланси, а диуретиците го поттикнуваат исфрлањето на течностите. Ниједна од овие техники не е препорачлива за здраво губење на телесната тежина. Што подразбирате вие под здрава храна? Каква е поврзаноста на йогата со здравата храна? Дали може да се вежба йога, да не се храни здраво и да се постигнат слични резултати? Самото вежбање йога ќе ве доведе до... вие самите да сакате да се храните здраво, затоа што со самото вежбање и внесување на кислород во организмот, самиот организм ќе ги отфрли токсините од организмот и тогаш самите ќе си барате да се храните здраво, да си ги отфрлите неубавите навики. Храна. Па да, љубител сум на кинеската храна. Доаѓам често тука, пошто тие вкусови измешани ми се допаѓаат, зачини, нарочито приготвување на чајови. Еве сега пиеме чај од јасмин и тоа е многу убав и здрав чај. Така, дали чаевите се вклучени во йогата? Дали бара пиење чајови? Има ли одредени кои се добри и кои... Па, сите чаеви се јасминот добри. Јасминот конкретно смирува, колку што јас имам слушното. Да, да, да. Смирувачко дејство има јасминот. Сите чаеви си имаат убаво дејство. Ја не знам некој чај да има негативно дејство врз нас. Се што е приготвено од природата е најубаво. Така, бидејќи сте вие вегетаријанец, денеска за вас има Звезден океан подготвија вегетаријански специјалитет, ќе ни се придружи и собственичката на ресторанот за да не каже нешто повеќе за незините доживувања и да ни објасни секако што ќе дегустираме. Ни пристигна и специјалитетот, ни се приклучи и собственичката на Звезден океан, Силвија. Еве, најпрво би сакала да те прашам, бидејќи неколку пати веќе имаш посетувано Кина, па би сакала да знам дали во Кина, бидејќи се познати по тие нели вештини, боречки, спортување и така натаму пред се здрав живот, дали во Кина се вежба йога? Да, во текот на мојот престој во Кина имав можност, шетајќи по парковите, да видам постари генерации на луѓе, бидејќи морам да нагласам дека сега помладите генерации не ги негуваат толку тие вештини.
По старите генерации, 80-90 години, 70, значи много почитуваат йога, тайчи, много други вещини, кои што, нели, и кај нас уште не се донесени. И во текот на мојот престој, шетајќи во еден од парковите, сретнав еден постар човек кој што држеше во раката големо перо, отприлика метар беше перото долго, и црташе кинески знаци на големи плочки. Сите останати луѓе што вежбаа, ми беше јасно зошто вежбаат, меѓутоа цртањето на знаци наликува како на дете мало кое што вежба да пишува, нели? Се зачудивме, бевме група од повеќе странци, се зачудивме зошто старецот пишува кинески знаци. Кога прашавме, тој не кажа, дека тоа е еден вид на вежбање на мускулите на грбот и една вештина која што кај не е донесена, бидејќи вежбајќи со перото кое е толку големо, 1 метар, на тој начин грбните мускули ги вежба и носи стабилност на кичмата која што во негови години баш тоа му треба. Значи никој не прави некоја вежба туку така зашто него му е интересна, туку си си има свое значење. Видов место така постара особа која што на дрво, дрвото значи беше доста старо и округла форма имаше, се удираше во дрвото, кичмата значи беше строго исправена и благи удари движења правеше спрема дрвото. Броеше тоа 100 пати. Кога прашавме зошто тоа го прави, кажа дека исто, го прави заради работниот столб, за кичмата да биде посилна, поздрава и да нема болки во кичмата, и дека тие вежби секој ден многу помагале. На тој начин бев на предавања за йогата, за тајчито. Имав чувство дека луѓето го доживуваат тоа како секојдневија. Значи тоа не е кај нас нешто, кај нас е веќе дека правиме нешто во животот плюс, дека кај нив е секојдневие тоа навика, но тие постари генерации и тие сметаат дека јогата, баш на едно од предавањата слушнав дека јогата не бара, јогата дава физичко и ментално здравје пред се. Кинезите веруваат дека йогата го подобрува функционирањето на дигестивниот, на хормонскиот систем, го стабилизира притисокот, и йогата често ја поврзуваат и со храната. Токму затоа и денес во нашиот ресторан, по договор со главниот шеф на нашата кујна, ми предложија да спремиме вегетаријанско јадење во комбинација со ананас, бидејќи често во вегетаријанската исхрана, во Кина е доста позната вегетаријанската исхрана, имаат многу видови на зеленчуци, кои што кај нас, за жал, немаме можностите да ги донесеме, бидејќи дел од зеленчуците треба да се свежи. Тие зеленчуци што ги има кај нас, ние, бидејќи свежо набавуваме секојдневно, ги комбинираме со кинески сосеви, како што е во случајот. Специалитетот што го имаме е брокула со кинески печурки и ананас во луто сладко кисел сос. За ананас се одлучивме, бидејќи во Кина женската популација и децата многу го обожаваат сладко киселиот сос и ананасот, бидејќи за да ја задоволат потребата на главно јадење и десерт заедно, нарачуваат сладко кисел сос или луто сладко кисел сос. Луто е многу малце пикантно, само една мала блага жичка, колку за обожавателите на лутиот зачин да може да ги задоволат своите потреби. Ананасот сите знаеме дека е многу, значи богат е со диетички влакна, со витамин B, богат е со витамин C, и во Кина на едно од предавањата за храната, за здрава исхрана, исто не советува дека доколку дома сакаме да се подготвиме специјалитет со ананас, убаво е да практикуваме да ставиме онолкава количина на ананас колку што ќе испадне во една чаша сок. Бидејќи една чаша сок ананас дневно ги задоволува потребите со витамин С, и убаво е понекогаш и да го измешаме, например, не само портокал, туку и ананас да додадеме однатре. Во сите наши специјалитети во ресторанот, каде што имаме ананас, ставаме онолку парченца ананас, колку кој би се направиле во сок, би спаднало една чаша. Значи, во нашиот случај, брокулата во комбинација со кинеските печурки, сме збореле за кинеските печурки дека го подобруваат функционирањето на дигестивниот систем, во комбинација со ананас е супер избор за сите вегетаријанци, и имаме и ориз со зеленчуци, каде што од зеленчукот имаме поинаков зеленчук од оној кој што е во главното јадење, зелка, грашок, морков, пченка. И со овие два специјалитета скоро можеме да кажеме дека
сите зеленчуци во глобала се застапени и многу витамини, многу минерали во еден оброк, што е многу важно. Во Кина практикуваат, значи, мешање на вкусови и мешање на зеленчуци. А за десерт денес го предложивме, бидејќи знаеме дека нашата гостинка се занимава со йога, го предложивме десертот карамелизиран ананас, бидејќи карамелизираното овоше е познат традиционален десерт во Кина. Не јадат тешки блага, кинескиот народ не е познат по благото, бидејќи од мали ги учат да не практикуваат да јадат многу благо заради да зачуваат здрави заби. И ова што денес ќе го конзумираме, можам да кажам дека е едно од најголем врв на благо што може да се јаде кај нив. Кога наш државјанин би го пробал, ќе каже па ова не е благо, дури освежува. Значи кај нас да, благо, тортата се рачуна или нешто слично. Меѓу тоа убаво е да прифатиме и дел од нивната култура, каде што еве не практикуваат ни да се јадат такви тешки јадења или благи што содржат кремови, туку напротив да е на природна база. Така сите што дегустирале веќе еднашка било околу од кинеските специалитети можат да се уверат дека заситува, меѓутоа не се чувствуваме пријадени, што мене абсолютно да, ми се допаѓа. Имаме можност да дегустираме со декоративни стапчиња. Да. Ми се допадна многу. Да. Да, имаме сега стапчиња и во боја и декоративни, кои што се многу интересни, привлекуваат внимание. Ги донесовме овој пат за сите оние кои што никогаш немаат пробано да јадат со стапчиња. Да, уште повеќе да ги заинтересира, да го привлече вниманието. Да, за подарок на нашите гости, за да можат и дома кои ќе си одат и дома да конзумираат наша храна со стапчиња. Си беше привкусно, навистина ни остана уште да го дегустираме карамелизиран ананас. Дали ви се допадна вас? Мене многу ми се допадна. Се снајдовме со стапчињата. Да, некако се снајдовме. Да, прекрасно е, се е по многу вкусно. И тука броколи и комбинацијата е убава. Сега да видиме ананасот. Да објасниме нешто за него, па да ни објасниш и како се дегустира, бидејќи ни донесува и вода. Предпоставувам дека е врело, па поради тоа треба да се карамелизира во водата. Како се дегустира ова? Како што напоменав, карамелизираното овоше е многу познато во Кина, е традиционален десерт. Многу интересно што се сервира со вода, значи. Еве може да видиме дека доколку не се конзумира веднаш кој ќе се донесе, се стврнува и малце е потешко да се одвои. Меѓутоа се практикува да се јаде со стапчиња. И еве вака, едно парче од ананасот, може да е банана или јаболка, го взимаме со стапчињата, го внесуваме во вода неколку секунди, зашто е премногу врело. И веднаш по тоа се конзумира. Значи, малце го ставаме во вода, моментот кога го ставаме во вода, тој фактички се изира во тој момент и веднаш можеме да го внесеме, за да не се изгориме. Обично во менито која, бидејќи гласи карамелизиран ананас, многу од гостите мислат дека е ананасот во карамела. Карамелизиран, да, се вика, бидејќи се сервира со вода и во текот на сервирањето, во текот на конзумирањето од гостите, сами си го карамелизираат ананасот, а не е карамелизиран бидејќи е во карамела. Ананасот, значи, се готви во вок тава на висока температура, при што се става шеќер и шеќерот на висока температура се стопува, ананас од парчињата се увиткуваат во смеса која што куварите сами ја прават и кога се стави во топениот шеќер добиваат ваква кора која што при соединување со водата се карамелизира. Така, Силвија, ти благодарам. Ние сега ќе дегустираме, но претходно би сакала да ви се заблагодарам што бивте денеска со нас. Поминавме навистина многу убави моменти заедно. Благодарам и вас. Беше прекрасно да бидам со вас заедно и ви благодарам што ме поканивте да бидам ваш гостин.